Тоа би тети само се спортува и него се спортува. Тоа малку е на улица. Сите спортуваат и ходат и на училиште. Не спират обаче училиштето за да тренираат. Тоа се види. Дај ги на Гого Гуков. Тоа само тоа не спира. Е, доста ги там на Симеон, и раницата ми е там при него. Давай, Тони! Да, ти ще бъдете някакъв.